Се скараа за водата ривалските малешевски општини и нивните јавни комунални претпријатија. Пехчево обвинува дека нема правен лек за монополското однесување на Беровското јавно комунално претпријатие. Судиите во четиригодишниот судски спор ништо од тоа не виделе, па првиот човек на комуналното од Пехчево јавно го обелодени долгогодишниот проблем и скапата вода која Берово ја продавало на Пехчево за водоснабдување на 800 жители од двете села, кои територијално припаѓаат на Пехчево. Во периодот од 2006 до 2009 селата Робово и Умлена плаќале најскапа вода во Малешевијата. Инаку тие плаќаше најскапа вода во Малешевијата, кој беше во Берово, после покачија 25 денари, кај нив беше 30, Пехчево во тоа време беше 14 денари. Штетниот договор бил потпишан под присила, откако Берово им ја прекинало испораката на водата на селата, а жителите излегле на протести блокирајќи ги патиштата. Ако не ги прифатам условите, нема да имаат вода. Е, објаснете ми дали е ова монополско однесување или не. Судот судеше, не баре јас купувам од комуналното Берово флаширана вода. Пред три години Пехчево успеало да изгради сопствен водовод, но штетите и обврските кон Беровското комунално достигнале до 2 милиона денари. Од Беровското претпријатие Услуга се задоволни со судската пресуда. За нив пресудата кажува се и не се согласуваат со тврдењата за монополското однесување, додека за беровскиот пратеник Миле Пачемски овој спор е само уште еден доказ за ривалското однесување и нетрпеливоста меѓу двете општини. Пехчево се одделува од Берово со територијалната поделба во 96 година.